господинот Мицкоски. Денеска донел стратегија Македонија 2045, со што практично ги поставивме темелите на државата. Што си поставил ти, бе, само документи, само темели поставуваш, само харти. 1198 проекти, документ, стратешка определба ваква. Освен харти и гол популизам, чист популизам, катастрофа. Фактичка состојба на терен е дека пропаѓаме. Неколку фактори се проблематични тука. Го гарантираат пропаѓањето ако не превземеме нешто. Економски се и политички се фактори. Тоа хартиите, донесовме стратегија 2045. И што? Што ако ги носиш хартиите кога ништо од тоа не се остварува? А две години наместо да направите нешто, ма глупости живи. 300 милиона евра од ИПАРД се скратени. 500 милиона евра што треба владата да ги надополни за тие, за субвенциите, ги нема владата тие пари. Подлажува луѓе. Странски инвестиции се минус 70 милиони евра. Нема нова странска инвестиција. Европската унија носи резолуција со која што ќе ги избрише квотите за увоз на железо и челик од трети земји, односно земји кои што не се членки на Европска унија. 95% од нашиот извоз е Европска унија. Од 22 до 25 само по потрошувачка кошничка ние имаме констатиран раст на цени од 100%. Нема да се подобри тоа идната година. Имаме енергетска криза, немаме ни една друга инвестиција. Имаме дупка у ФЗОМ, имаме дупка у ПИОМ. Имаме блокада за Европска унија, најавена блокада од Албанија за Европска унија. Како планирате оваа држава да продолжи да функционира?